Zoran Miševski, direktno od Francija, od prvoto evropsko prvenstvo so 24 репрезентации. Во актуел на Тера телевизија. За сите влюбеници во фудбалот, утре започнува европското првенство и тоа во Франција, на големо задоволство на нашите гледачи. Директно од Франција сите информации поврзани токму со ова првенство ќе ги добиваме од нашиот спортски новинар Зоран Мишевски. Пред се, колега, како дојде нели до тоа токму да бидеш новинар на ова првенство и кои се твоите очекувања од истото? Па, во последните неколку години ги сеам поголемиот дел од спортските виднувања широм Европа, посебно од фудбалот, така да некако природно дојде да бидам дел од ова натпреварување. Европско првенство е за прв пат со 24 репрезентации, значи малку покомплексно, цел еден месец натпреварување во една голема земја која што нуди организационни проблеми и за нас кои што ќе мораме да патуваме да во друг град како Франција. Меѓутоа, сепак е предизвик, најголем спортски настан заедно со Олимписките игри оваа година и за љубителите на фудбал вистинско уживање преку 50 натпревари распоредени во еден месец. Единствено е што Македонија немаме на ова натпреварување, но да се надеваме дека како УЕФА тргнала да ги зголемува учесниците, дека еден ден ќе дојде и нашиот ред. Споменавме дека 24 земји учествуваат ново првенство, да ги споменеме исто нели самите земји кои што учествуваат и многу медиуми нели кажуваат дека Германија сепак е една од најскапите репрезентации. Па вака, со случај на Холандија сите останати големи фудбалски сили ќе бидат присутни на ова европско првенство. По мене ќе биде малку необично првенство, предвидувам првенство на изненадување, првенство на неколку мали репрезентации кои што може да се пробијат до врвот. Како главна причина за тоа сметам дека се работи за многу причини во таборот на фаворитите. Значи, некои има смена на генерација, некои има уморни и повредени фудбалери, некои после напорната сезона не доаѓаат 100%. И тоа е шансата која што може да искористат репрезентации од така наречен втор план. Германија е точно фаворит број 1, најскапа репрезентација кој е светски првак, без разлика што доаѓа без 3-4 повредени фудбалери, сигурно ќе котира како еден од првите три фаворити, заедно со Шпанија и домакинот Франција, веројатно сите ги бројуваат овие три репрезентации. Голем е напредокот на Белгија како репрезентација, Англија игра импресивни квалификации, Италија никош не смее да се заборави, Хрватска е еден вид фаворит од сенка, Португалија го има Кристијано Роналдо. Тука е некако збиен кругот на фаворити, но мислам дека ќе има некоја селекција од втор план која што може да испрофитира. Имаме првенство на дебитанти, првенство на кое што за прв пат ки игра Велс, за прв пат ки игра Албанија. По полго време се враќа и Северна Ирска, Словачка исто така успеа да се избори. Значи, тоа доволно покажува дека овој скок од 16 на 24 репрезентации учесници на Европско првенство понуди можности за така наречените помали репрезентации да играат на завршниот турнир. Го споменавме Роналдо, кои се останатите играчи нели кои што барем мал дел од нив кои што може да споменеме, од кои што другите репрезентации треба да се чуваат, а се секако најдобри. Подобро, има многу фудбалери, веројатно Кристијано Роналдо скокнува поглед на тоа што Европско првенство е планетарна звезда, звезда број 1 на првенството, меѓутоа има многу добри млади фудбалери кои што може да го искористат ова првенство за така наречен скок од талент супер звезда. Германија има 5-6 фудбалери од тој калибар. Италија има звезда на клупата, многу повеќе селекторот Антонио Конте отколку фудбалерите. Англичаните имаат најмлада репрезентација на турнирот со Вејн Руни како водилка, како лидер на генерацијата. Французите исклучително млада репрезентација со фудбалери како Гризман и Погба кои што доаѓаат, значи генерацијски многу млади фудбалери кои што веќе се звезди. Тешко може да се извои некој пообичаен европските првенства, фаворитите и играчите кои што се некако лансирани како први звезди не ги оправдуваат очекувањата, иако на последните две првенства Шпанија беше европски првак, што беше некако и за очекување. Сепак јас, еве, и муабетот го терам на таа страна дека ова ќе биде првенство на изненадување и за репрезентација и за фудбалери. Значи, ќе имаме нови звезди. Да се подсетиме каде се игра, на кои стадиони и во кои градови во Франција, со оглед на тоа дека многу е вложено, особено во реновирање на истите. Да, Франција има фантастична инфраструктура, тие бе организатори на Европско првенство 84-та, на Светско 98-ма. На тоа Светско првенство изградија неколку нови стадиони, кои што главно ќе бидат стадионите на кои што ќе се игра и ова Европско првенство. Париз е единствениот град кој што има два стадиони, Паркот на Принцевите и Стад де Франс. Ке се играат на февари низ цела Франција, новиот велодром во Марсеј, потоа
стадионите во Лил, во Ленс, во Тулус, во Бордо, Сент-Етиен, Лион. Значи, распределено ни цела Франција, со тоа што полуфиналните мечеви се во Лион и Марсеј, а финалето на Стад де Франс на 10 јуни, јули. Во овој момент тешко е да се каже дека некој има подобра инфраструктура од Франција. Може би тоа е истото ниво како Германија и Англија. Меѓутоа, французите имаат најмногу така наречени стадиони со високи стандарди. Да не ги заборавам, шпанците ти имаат импресивни објекти, меѓутоа релативно застарени. Од оние кои што изградиле нови стадиони и ги приспособиле да бидат стадиони со 5 звезди, какви што бара УЕФА и ФИФА, Франција рамо до рамо со Германија на прво и второ место. Колега, уште едно прашање, дали имаш информација може би колку е зголемена безбедноста, нели со оглед на тоа што дури еден период се зборуваше за тоа дека и Европското првенство ќе биде преместено од Франција, но за среќа ете се игра сепак таму. Па стигнуваат секојдневни информации дека организаторот прави максимум се да биде како што треба. Последните информации се дека нема некоја посериозна закана во овој момент. Преку 90.000 луѓе ќе бидат инволвирани за безбедноста на навивачите, туристите, официјалните лица, сите оние кои што ќе гостуваат овој месец во Франција. Едноставно, тие закани станаа наше секојдневие, меѓутоа мислам дека не треба да се фокусираме на нив, да уживаме во месецот на фудбалот, во една земја на фудбалот. Убеден сум дека ќе има полни трибини, иако денови по интернет може да се пронајдат билети за некои натпревари. Се знае дека германците, англичаните, италијаните ќе бидат најмногу убрани, дека помал број навивачи ќе дојдат од Исланд, од Словачка, дека тука има простор да се најдат билети, меѓутоа поучен од претходните искуства во Франција, која што има висока спортска култура, мислам дека ќе гледаме натпревари пред полни трибини. Скоро сум убеден дека така ќе биде на сите натпревари. Колега, ти благодарам секако за интервјуто, ти посакуваме среќен пат и успешен престој таму. Сите информации нашите гледачи ќе ги имаат во актуел на Тера телевизија и секако се гледаме по твоето враќање во Битол. Благодарам. Зоран Мишевски, директно од Франција, од првото европско првенство со 24 репрезентации, во актуел на Тера телевизија.